Во последната спроведена акцијска контрола од страна на секторот за внатрешни работи и штип во областа на сообраќајот изречени се 63 мерки, од кои повторно најголемиот број за управување возила со брзина поголема од дозволената. Имено на 8 јуни 2021 година секторот за внатрешни работи и штип спроведе засилена акцијска контрола во областа на сообраќајот, при што изречени се 63 мерки, меѓу кои 30 за управување возила со брзина поголема од дозволената, 15 за управување возило без возачка дозвола, 3 за нерегистрирано возило, 1 за технички неисправно возило, 4 за некористење на заштитен шлем кацига, 2 за некористење сигурносен појас. Од секторот за внатрешни работи, штип со постојан апел до возачите и сите учесници во сообраќајот да возат внимателно и одговорно, почитувајќи ги сообраќајните правила и прописи.